контролни акции на управата за јавни приходи и МВР во угостителските објекти. Акциите ги спроведуваа синоќа во Скопје, Тетово и Куманово. Во Тетово контролирани се 9 угостителски објекти. Санкционирани се оние кои не поседувале фискални апарати и кај кои се пронајдени други пропусти во работата. Во координација со Министерството за внатрешни работи и Државниот пазарен инспекторат, извршени се контроли кај фирми кои што вршат угостителска дејност и Управата за јавни приходи има постапувано согласно Законот за регистрирање на готовинските плаќања и контролите кои што ги има вршено исклучиво по тој основ. Останатите инспекторати и Министерството за внатрешни работи имаат постапувано согласно своите законски надлежности и затоа што се вклучени даношни службеници од други регионални дирекции, ние во овој момент сме во постапка на примање на истите списи и во овој момент не би можел да шпекулирам кои објекти се контролирани и што е превземено. Можам да кажам дека во сите случаи каде што се најдени неправилности, односно таму каде што е констатирано дека даночен обврзник нема фискален апарат или не го регистрира прометот, согласно на законот дека Управата за јавни приходи има донесено решение за забрана вршење на дејност и има изречено соодветни казни на глоба согласно на законот. Целта на контролните акции кои ги спроведува Управата за јавни приходи во координација со МВР е проверка на угостителските објекти за почитување или непочитување на законските регулативи.